многу значајна работна средба со комисионерот Хан, при што разговаравме околу сите прашања во земјава, но посебно разговаравме околу второјунскиот договор, имплементацијата на овој договор во практика. Тој ги поздрави чекорите кои што се направени досега. Но заедничка проценка е дека ова е само почетокот и не крајот на имплементацијата на овој договор. Исто така, јас покренав друга тема која што треба да се разговара и да се третира, а тоа се меѓу етничките односи, Охридскиот договор, како и соседите, како и односите помеѓу соседите, но заедно исто така и со реформите во земјава да се отвори пат за евроатлантска агенда. Да, за нас е прифатливо сите чекори да се забрзат во овој поглед и што е можно поскоро да се затвори прашањето на изборниот закон и како и другите прашања кои што се дел од вторијунскиот договор, толку е подобро за земјава. Благодарам многу. Фајн ден. За Техната комисија и дали е реална шансата да се остари договорот во 6 октомври, како што кажа... Во собрание тоа стало. Парламентот.